primjer da ili učitovali zamjenici gospodin Danka Kotila i Petja Tastera, učitovana predsjedatelki na Sovjetu, učitovani čirovi na Sovjetu na opštine Strumjani, učitovani čirovi učitovani predsjedatelki, učitovani čirovi na Sovjetu na opštine Berovo, učitovani pravotini u opštine Berovo i otvoram dnešnjata vozvratna i radna sredba od zajedničkata soravotka kojom i dvete opštine nivo na čirovi na Sovjetu. Сакам пред да почнеме да изразам од моје име, од името на советниците и сите гости кои бевме присутни на следната во Офисна Тумени, на големо задоволство. Верувам дека и денес имаме прилика ние да бидеме доста и домакини. А вие секако наши драги и љубезни гости. И верувам дека овој прв чекор или прва соработка на ниво на Советите ќе продолжи и понатаму. Ќе пријатеме на традиција, преначајаме од пет, ние со председателката на Сватот бихме скромни, рековме во текот на годината еднаш и ги тоа ви кеја најави дека има и на есен сезона. Така да, сега ми биле сезонски, не на ниво на календарска година. Ние сме согласни. Да, така да ви посака да се одобрема. Дист годините на назад, барем од она што го имаме како документација и нешто обирено. Прво спротивување или традиционално долгогодишно пријателство е помеѓу општина Берово и општина Струмени. За одредени проекти досегашна соработка, ќе дам збор после на Славица Филонџиска, во делот на она за која имаме соработувано и верувам дека таа соработка искрено сум убеден дека ќе продолжи во наредниот период. Вие ќе имаме некои апликации за кои ќе ги спомнам во крај со одговор на началникот Емил Лиев. Како општина Берово заедно со членовите на Советот, колку бадам благодарност, значи во текот на овие веќе трета година, нашите надежности и области ги реализираме во носењето на програмите, усвојањето на извештаите, носењето многу битно, значи на буџетот на општината, кој е основен, значи генератор на сите случувања, на сета инвестициона и тековна активност на општината и на крајот, значи усвојањето, значи на периодичните финансиски извештаи, на секој имам квартал, поделот на финансиите и секој на крајот на годината усвојањето. Значи, подлошувањето на годината, значи, најкосно 28 февруари се усвоја завршна сметка или това е практично годишен извештај за се оно што е сработено или што останало да сработено при своја буџетка или фискална година. Општината во делот на финансирањето, на годинашниот буџет, изборите приходи се утврдени, говора во наши денари, околу 100 милиони денари, тоа се веќе 93 значи милион и пол, милион и 510 000 евра. Милион и пол евра, нешто повеќе милион и пол евра. Средство, скоро 600. Средства, значи, кои се проекција и трендот на нивно извршување во последните, да речеме, 6 години, па и предходно, а не последните 6 години е по-забележителен, во смисла, и имаме точно целостната евиденција, а е негде над 85-90% на приходна страна. Значи, од 85 до 90 се реализират приходите во Обштината. Заедно со советниците, изработените програми од страна Обштинската администрација се усвојува како се зголемува реализацијата на буџетот, на тој начин се реализират во поголеми односи самите програми. Најголем дел, за жал, од структурата на буџетот на Обштината се трансфери. Повисоко ниво на вас, значи нашите изворни приходи, општинските од данък примот, бидејќи живееме во општина која уште во претходната држава била во недоволно развиените општини. До ден денес, значи, а тој тренд се останува, мислам и нивото на развој, со годините инфраструктурно комунално се подобрува, не само ви, првите градоначалници, секој дава свој придонес. Верувам дека така ќе продолжи во иднина. Некои по-значајни проекти кои во моментот се реализираат, ние ги отвориме после кога го начаваме,
верувам јас ај најмногу да се беа запрепастени од нивото на приходи и средствата кои се кои располага општина Струмени во текот на една буџетска година. Значи кај нас е далеку поиско нивото на приходи. Меѓутоа со заеднички напор настојуваме да она кој го имаме на располагање го реализираме максимално, се со цел да оставиме, да ја оправдаме довербата кај граѓаните и оставиме да оставиме впечаток и да тој начин ги реализираме дадените метуаи. Јас не би должил повеќе, за вас прочитувај советници од Община, од членове Совет Община Берео, веќе во приемот во Обштинската зграда, ги запознавме со просториите, начинот на функционирање, тука дворот на работа, да одеќе си пак ја поразговараме за состојбите и она што имаме како цела годинава, да го реализираме за да на есената средба направиме извештај што имаме реализирано од она кој што го најавиле во пролетна да се има. Јас не би дошел повеќе, би дал збор на главачалникот, па после писателката на Марија да стеме збор и секако писателката на Советот на и после веќе во делот можеме секој да разбораме за оно што е предмет на интерес од ваша страна, кон нашите советници, кон нас и обратно. Од нашите советници, кон главачалникот, писателот на Совет и кон вас за одредена. Значи, разговор за одредени состави, потреби, некакви иницијативи во иде некои би може да ги реализираме заеднички. Благодарам. Поле Гранчовник. Благодаря, господин Пекиски. Добар ден на всички. Христос воскресе, по стара обичай. Поздравяваме след този прекрасен християнски празник Велик ден с Христос воскресе. По емоцията може да я видите по лицата ни за това, че сме тук, за което искам да благодаря за поканата, за да бъдем отново заедно, да върнем визитата, както се казва. Но не просто чисто механично, а от най-добри чувства и с нетърпение, чакайки наистина да бъдем заедно, както предния път. Факт е, че желаещите да бъдат тук на тази среща бяха два пъти повече, отколкото е формата определен за тази среща, което говори късно речива, че доброто разположение го има от всички нас, не само като администрация, като общински съветници, но и като активисти и жители на община Струмяни, защото вярвайте ми, добрите вести пристигат бързо и всеки иска да отиде в общината Берово, познавайки добрите взаимоотношения между двете общини, между градоначалници, председатели на Совета и съветници и разбира се жителите на двете братски общини. Голям поздрав първо от жителите на община Струмяни. Винаги са се интересували от живота, обществено-политически и икономически живот на нашата братска община Берово, за която всички ние жители, активисти, съветници, градоначалници имаме мисията да работим за развитието на Малешевието от двете страни на границата, за да дадем една по-добра възможност за бъдеще и инвестиции двете страни на границата. В предната среща разговаряхме на дълго и на широко, запознавайки колегите от двете страни, от двете общини с начина на работа на администрациите, на общинските съвети, бюджетните взаимоотношения, приходни, разходни части. Нали? Не смятам да влизам в тази част за запознаване. Голяма част от тук присъщите бяхме и на срещата в община Струмяни. Но пак казвам, че всичко това, което правиме в община Струмяни, в голяма степен, освен че е свързана с създаване на възможности за подобряване на